Заштитени со маски и ракавици и почитување на препораките, граѓаните денеска ги купуваа неопходните производи на градскиот пазар во Штип. Задоволни беа и од цените и од она што се нудеше. Стварно е супер. Има за јадење, немаме гајле. Така, задоволни ли сте, цени, добро ли е, има ли се? Слушај, цените како што си беа и така се. Така. Тука нема бегање. Лошо, арно мора се живее. А што купувате сега вај период? Пиперче, патлиџанче, зелкичка, кромитче, што е се зелено. Има ли доволно избор? Има, има доволно, супер. Така. Цените, задоволни сте, нешто покачување? Па нема нешто, на. Како минатиот петок и овај петок се исти и супер се. До сега, па натака ќе видиме како ќе биде. Заштитени сте со маска, со Обавезно. И доволно производи? Добро е, добро е, добро е. Така. Има. Задоволни сте, цени? Па добро, колку толку. Средно. Па ние пензионерите, знаеш. Сега, за кој како, нели? Кој колку зима и толку и ќе купи и ќе јаде. Со ставот на граѓаните и нивното задоволство не се согласуваа пазарџиите, кои денешниот пазарен ден го оценија како слаб. Па купуваат, ама многу роба има и послабо народ има. Како? Па цените тоа, 80 оризо, 130 грао, 120 стотка, компиро 25. Ама слаба побарувачка. И па слаба, што да правиме? Ко викат старите, секој ден Великден не е. А за оние граѓани кои во своите градини одгледуваат земјоделски производи, се нудеше и расад од домат, краставица и пипер. Па има, јас се бавам само со хибрид, значи јас сам од стар караван. Значи ова е розов патлиџан, тоа е Pink Rock F1 и црвен имаме Big Bef. Тоа е семе, значи хибрид. Пипер имаме од Сиврија, Блага, Бела Дуга, Двезен лют, Двезен блак имаме, имаме краставичка, имаме, значи сите врсти на тие производи, сите ги имаме. Бостан има, се. Ваше производство ли во лично? Лично, да, и тоа е се од што ми е хибрид, значи се е од семка зимано и есаден. Значи јас сам оригинал што произведувам. Колку време еве се занимавате со ова? 15 години. Да. Доаѓате тука на пазарот, Повеќе ме луѓето знаат и директно зимат. Значи, тоа е зимано, па знаат го, значи, расадо и зимат за тоа. И нема проблем. Цените колку се движат? Цените, значи, патлиџано е 10 денара, а пиперо е, тоа е рефус, фактички 3 денара е коренчето. Да, а имаме и пикеран. Сега не го носиме, само ти прв е вај пазар, од другиот пазар ќе имаме и пикеран се. Сплаќа ли се ова вака тука на пазарот? Има многу труд. А сега и сино е со мене, не сам јас само. Значи, јас рано е за пензија, сам 59 години. Сино е 34, он е со мене без работа и така. Двајцата работиме го ова земјоделие, али имаме и голема фолија од 1000 квадрата, тоа е со 3000 корен, има патлиџан розов и црвен од истиот. Тај, значи, што продава. Тоа е у Караван на улазот, таа голема фолија, таму е фолијата и таму у Стар Караван живеам. А по кои цени се продаваа најбараните производи денеска на градскиот пазар во 13 часот? Зелка од 10 до 15 денари парче, краставица од 30 до 50 денари, домат од 80 до 100, пипер од 80 до 100 денари за килограм, марула 20 денари парче, млад лук 15 денари врзоп, млад кромит 15 денари врзоп, лимон 120 денари и банана 65 денари за килограм.